Dobar den, dragi gledači. Денеска ќе ви покажем едно популярно јадење од македонската кујна, кој сите знаат да го прават, само ова е повеќе за младите кои не знаат да готват уште, затоа ќе почнеме со многу едноставно јадење, а тоа е полнети пиперки. За да направиме полнети пиперки, ни треба црвени бабури. Мене ми се побави одошто зелени, затоа што посладки се, повкусни се, мислам. И потоа, овдека имаме што ни треба. Ни треба едно кило скоро мелено месо, ни треба малку ориз, кромитче и миродии. И сега ќе почнеме со две лажици масло, ќе ставиме во тавчето, за да го испржиме кромитчето. Не повеќе од две лажици, затоа што месото си пушта маснотија и не сакаме да го направиме многу масно јадењето. Ке ставиме, овие се две поголеми главици кромит, ке ставиме две главици кромит во маслото и ке го испржиме кромидот колку да омекни. Не треба многу да се испржи, но треба да се испржи доволно да пушти убав мирис. Кромитчето треба да се пржи околу 5 минути, 5-7 минути, не треба повеќе. И откако ќе се испржи кромитчето, ќе му го додадеме месото и другите работи. И сега, како што гледате, ќе го ставам, ќе ставам сијалицата да се запали, малце се пожолте, поцрвена кромитчето и дава многу убав мирис. И сега ќе го ставиме меленото месо, кое не треба многу да се испржи, само колку да се состави со кромитчето и со миродиите, затоа што ќе се печи во шпоретот скоро 1 саат, откако ќе ги наполниме пиперките. И како што гледате сега, се запржи малку месото, се помеша со кромитчето и се разбира, сега ќе ставиме едно лажиче сол. Не треба да се става многу сол. На едно кило месо може малку повеќе од едно лажиче сол, а исто така и црвена пипер. Едно лажиче црвена пипер. Ќе го измешаме тоа со месото и со кромитчето и потоа ќе додадеме оризот, кој овдека имам една чаша или еден кап, како се вика по-англиски. Оризот е измиен. Ќе го додадеме оризот, ќе го помешаме сето тоа поново. И се разбира, ќе му ставиме исто така пола лажиче црн пипер, затоа што тоа дава убав вкус. И јас многу сакам да употребувам Макдонос, а сега Макдоносот е свеж и е убав да се стави во секое јадење, а поготово во полнетите пиперки. Тие се нашите зачини, најпопуларни. Има, се разбира, многу зачини кои се употребуваат во готвењето. За полнети пиперки овие зачини се доволно. Сега сме готови да ги полниме пиперките. Како што гледате тука во тенџерето, имаме 10 пиперки, бабури, црвени, кои ги секуваме горе, ја исекуваме дршката и го вадиме семето и се разбира, предходно се измиени добро. И ќе ги наредиме во тенџерето и потоа смесата што ја направивме со меленото месо, оривчето, кромитче, мироди и така натаму, како што видовте, сега ќе ги наполниме пиперките и тоа е многу едноставно да се наполнат пиперките, нема да ја стискаме многу смесата внатре, за да му дадиме место на оризот да нарасни. Затоа ќе ги наполниме пиперките лесно, не многу стиснати. Ќе ги наполниме сите пиперки и после ќе ставиме исечен патлиџан, црвен патлиџан или домата одозгора, за да ги покриеме пиперките со патлиџанот, за да не се засушува месото и орисот за време на готвењето.
Evo kako što gledate, to odi mnogo brzo. Jedna po jedna. Piperkite se ubavi I sveži. Vo prolet se je svežo. A isto tako, namjesto piperki, so ova smesa možete da polnite I drugi zrzavati, kako mladi tikvički ili crni patliđani. Isto tako se polnati ubavi golemi domati. Ako se isečat na pola, da se izvadi od vnatre smesata I da se isecka ubavo I može da se pomeša to isto takavo melenato meso. Tuka stavime malku poveke I ušte malku sme gotovi. Ova jadenje je mnogo brzo, se pravi za polovina sat, nitu tolku. I se razbira treba 45 minuti do 1 sat da se peči. Prvo će go zatvorime tenđereto, a potoa 20 minuti pred da se dopečat će go otvorime za da se potpečat I da izgledat pubavo. Vo starata makedonska kujina mnogo se upotrebuvaat zaprški, a to znači se zapržuvaše sekoj pat brašno so maslo I se stava crvena piper I se polevat piperkite, patliđanite, tikvičkite, što I da bilo. Vo manđa pogotovo se stava zaprška za da izgleda da bide pomasna, da bide povkusna I vaka da izgleda poubavo. Nije ne upotrebuvame zaprški, zato što izbjegavame od masnotija I izbjegavame od upotreba na mnogo brašno vo gotvenje to. Ova što ni ostana vo tenđereto, kje go pomešame so malko vodička, zato što nije potrebno malce tečnost za orizot da može da se svari, se razbira, da se zgotvi. I kako što gledate, kje stavime od vodičkata vo sekoja piperka pomalku da vlezi, za da se zgotvi orizot. I izgleda ni treba malku poveke. Ќе ставиме во секоја пиперка. Така. И потоа ќе ги покриеме пиперките со црвен патличан или црвена домата за да не се суши оривчето и месото. Како што реков, ова е наједноставно јадење и секој може да го прави, поготово младите кои сега се омажени и се чудат многу пати што да сготват за ручок. Така, имавме исечено 10 парчиња домата и готово е. Сега направените пиперки ќе ги покриеме со капак и ќе ги ставиме во шпоретот да се печат. И се разбира, ќе ги печиме на 350 до 400. Прво ќе ставиме на 400, а потоа можеме да ја намалиме температурата. Половина сат покриено и некои 20 минути откриено. После 45 минути готвење, пиперките се готови, ќе ги извадиме од тенџерето, од шпоретот и вака изгледаат. Пожелуваме добар апетит.